للشعب ودادا ليكن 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 حبك للأرض مداد قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت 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 المجد أطوال الشداد أنت يا ملهم شعب أن يمر وعشت كم حققت للشعب مراد للشعب مراد prenesuo imam Bejheki vo njegova knjiga Ad-Dalail, Ibn Hajar Askalani vo njegova knjiga Fethul Bari, Ebu Nuaim vo njegova knjiga Ad-Dalail, Shaukani vo njegova knjiga Nelul Autar, Imam Sanani vo njegova knjiga Subulus Salam. Predanje koje je oceneto za dobro i prihvatljivo. Deka Ebu Leheb, ađo na pejgamber sa naseljem po ime Ebu Leheb, во кој постои Куран кој ќе се чита суре до судниот ден, суратул Месед, за Абу Лехаб, аджо на Пејгамбер Селем, кој бил неверник и кој го вознемирувал на Пејгамбер Селем. Негов син, по име Утбе Ибн Еби Лехаб, пред да тргне за трговија во Сирија, во Шам, му рече на татко му на Абу Лехаб, ле анталиканне, والله لأنطلقن جيمي الله أو مشرك دوش كي قلنا والله كاكو تو مشرك سيقولنا والله знаете دكا عربسكي يازيك и кој чита малце пообширно кој чита тој знаит дека христијанска црква христијанска црква во арабски свет има издадено пред три дена сообщение христијанска црква православна Ја не викам православна, викам христијанска, ортодоксна црква во арабски свет. Значи, копска црква во Египет, во Сирија и во други арабски земји, кај што има христијани, тие издале сообщение дека Аллаху Екбер не е исламски поим. Тој е наш поим. Што? Бог е најголем. И затоа ги молиме оние кои прават дела да не го потребуват. Дали било во Лондон, во Брисел, во ке било. Они што убиваат во име на Аллаху Екбер. Христијанска црква вика, нека не викат Аллаху Екбер. Ни го срамат нашиот Бог. Тоа не е муслимански израз. Тоа е обшт. Бог е најголем. И во Библија истото, и во Христијанство. И затоа овој мушрик бил. И велика, валлахи, лам таликанне ила Мухаммед, вала узијаннеху. Се колнам во Аллах, че одам кај Мухаммед, и ќе го понижам, и го срамотам, и вознемирам. Кој вели Утбе Ибн Еби Лехаб? Утбе син на Ебу Лехаб. Или, по наше речено, прв братовчет на Мухаммед Али Селату Селам. И отиде Утбе Ибн Еби Лехаб. Кај пегам со Селем, и го обсува на Аллах Азева Джелле. Го обсува на Аллах Джелле. Кој кај, тој е твојот господар Аллах. Дена фете делла, кој ти му се доближи до него и беше близко до него околу 2 метра, сакајќи да му каже за мираш и слично, го обцува. И Пегамбер салаллаху алейхи ва селлем упати дова или подобро речено клетва и рече Аллахумма баъс алейхи келбен мин килабик. О Аллах, пушти му куче од твоите кучиња против него. Кога се врати Утбе Ибн Еби Лехаб, значи Утбе Ибн Еби Лехаб, братовче на Мухамед салем, кој бил неверник, син на Ебу Лехаб, Ебу Лехаб, ајо на Пејгамбер Селем, неверник. И не е чудо, што ќе викат неверник, да. Пример, Нух алейхиссалам, пејгамбер, син му неверник. Лут, пејгамбер, жена му неверник. И зато човек не сме некој пат да критикува. Зашто Аллах ги дозволи овие работи да докаже дека постојат. И дека е можно. Можна е Асија, жена на фараон, верник, а фараон најголем чафир на земја и биле во брачна заедница се додека се разделиле и кога се врати Утбе ибн Еби Лехаб и татко му Ебу Лехаб вели како помина кај Мухаммеда рече бев кај Мухаммеда и го обцував а на Аллах и го срамотив а што ти рече Мухаммед рече Мухаммед ми пушти клетва иде ова не ова е пејгамбер меѓутоа и секој еден кој ќе ти пушти клетва а ја во право да знаеш дека ќе те фати и не ти има спас
اتقوا دعوة المظلوم فإنها ليس بينها وبين الله حجاب. Плаши се од клетвата на оној кој му си начинил зло, на оној кој си го обесправил, бидејќи нема преде, нема препрека меѓу довата и меѓу Аллах. Значи таа сигурно се прима. Па му еле булехаб, што рече Мухамед? Рече Мухамед, ми пушти клетва, о Аллахо мој, пушти му куче од твоите кучиња против него. Рече се, плашам синко, бидејќи Мухамед никој пат не лаже. Што види, ако тие не верувале, мушриците не верувале во пеган себе, меѓутоа тие знаеле 100% дека Мухамед е пеганбар. И денес кај можемо сите знаат која зборува вистина, кој мами, која е фитнеджија, која е далаверчија, која е чиста вера, која е расипана вера, сите знаат. Ама страсти, позиција, некои други интереси не им дозволува да признаат. И вика, ми е знае дека Мухамед не лаже. Фе инни ла амуну алейк. Јас вика, се плашам за тебе. Кој му вели, татко му вели на син му. Па излегува со караван во Шам. Кога дојде во пустина, Ебу Лехаб рече, знаеш ти што рече Мухамед? Аллахуме селит алейхи келбе мин килабик. Аллах, пушти му куче од твоите кучиња. Што ќе куче од кучиња? Ова клетва. Аллах, пушти му војник од твоите војници против овој кој ме опцува, кој те опцува тебе и ме понижи. Кога дојде во пустина, Ебу Лехаб им гранати, им рече, о луѓе, вие знаете ка Мухамед пушти клетва против мојот син. Па сите камили, наредете ги околу нас. Потоа сите товари, плячки, вречи, што биле со јадење, со пиење, наредете ги околу. Потоа луѓето околу и во средина, кој? Утбе ибн Лехаб, во средина син му. Зошто? Бидејќи е пустинска ноќ, а ние се плашиме че дојде некој цвер од пустината, кој ќе го зграпчи на мојот син, бидејќи Мухамед му пушти клетва. Фа фаалу залик, вели Ибн Бејхеки, и на вистина така постапија, ги наредува сите камили околу, караван. Караван не се вика една камила, караван се вика над 20 камили, 50 камили, 100 камили околу, редови. Па потоа редови, тие ствари, вречи, што ги имале, па потоа луѓето и во средина Утбе ибн Аби Лехаб. Зошто? Да биде сочуван од клетвата која пушти пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем. Па стои во овие сите пет книги што ги спомнав. Кога дојде ноќта, Аллах пушти лав. Лав, војник на Аллах джелле джелалехум. Зошто луѓето не знаат дека Аллах има војници. Има Аллах војници во луѓе. Тие се Аллаховите евлии. Има Аллах војници во птици, како што беа птиците кои дојдоа да го уништат на Ебреха. Аллах има птици во мушичка која ја пушти и дојде кај Немрут и му влезе преку нос во мозок. И мораше со глава во зид да се мава се додека псојса. Тие се Аллахова војска. Кога се успа и кога легна, вика еден од тие присутни, вика јас не спав. Цела ноќ само пратев и следев. Вика, дојде ден лав. Преку камилите, преку товарот, преку луѓето, еден по еден да ги мириса, се додека дојде кај главата на Утбе ибн Аби Лехаб и го зграпчи на лице место. Гуништи. Што е ова? Може се чудо на пејгамбер со селем. Оној кој ќе прекрши зборот на пејгамбер со селем, или пејгамбер со селем пушти клетва, не го фаќа сигурно. Пренесува има муслим од Ас ибн Селеме ибн Аква радијаллаху анху. Вика, бевме со пејгамбер Селем во едно место. Имаше еден човек, јадеше со лева рака. Во хадис муслим. Јадеше со лева рака. И пејгамбер се му рече, семиллаху кул би јаминик. Му рече, рече бисмилле, јади со десна рака, не со лева. Со лева рака јаде шејтан. Јади со десна рака. Човекот рече, ла астати. Рече, не можам да дадам со десна рака. Пејгамбер Селем рече, не можеш да дадеш, не дека не можеш, туку твојото кибр, твојата надујеност, охолост и ароганција не ти дозволува да дадеш со десна рака. А ти можеш да дадеш со десна рака. Вели Аква, Селем ибн Аква, вика, валлахи,
Той човек беше неякрена десната ръка. Аллах ме изслуши. Аллах ме изслуши. Вече не можем да дам речи с десна ръка, а може. И в Аллах много лучше, кой рекне. Слишко. Нещо можат, а не можат, Аллах им направил да не можат. Зато чувай се от клетва. И знай дека нашият пейгамбер беше подкрепен со много муджиза и чуда, која потврди неговата претеништва. Па зато оној кој верува во Аллах за оджелне го прифаќа и неговите докази, муджиза, чуда, за да докаже дека тој е вистински пейгамбер на Аллах за оджелне Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллем.